Око на ТВ-нова. Добар ден, дами и господа. Во денешната емисија, почитувани гледачи, имам чест да разговарам со господинот Владо Јовановски, филмски, телевизиски и театарски актер. Господин Јовановски, добредојавте во ТВ-нова. Добровенајдов, Горан. Добар ден на вас и на сите гледачи на ТВ-нова и на сите што не гледаат. Иако, ако не ви пречи да преминеме на ти, затоа што имам чувство дека тоа вие некако е измислено да прави дистанца меѓу луѓето и не се чувствувам многу спонтано. Ако инсистирате, јас ќе ве персирам, но ќе ми биде мило да ми се обраќате со тие. Да, ќе се обидам, иако многу ве почитувам и добредојден сте во ТВ-нова и ќе создадеме таа блискост во текот на интервјуто. Се надевам. Јас не мислам дека ако си тикаме, дека помалку ќе се почитуваме, така да, давај. Okay. Уметник по професија, македонец по клетка, верник по душа, десничар по политичко убедување. Пропуштам нешто во описот на твојата личност или доволно кажува ова? Прв пат ги слушам овие, како да кажам, за мене овие зборови. Веројатно пропуштате многу. Јас сум, се обидувам да бидам уметник во животот, не само по професија. Некојаш ми успева, некојаш помалку. Патем сум и татко, или родител, и сопруг, и син, и брат, и комшија, и медицински техничар, и еден човек што ете е присутен и на театарската, и на филмската, и на телевизиската сцена. Но во последно време особено и на општествената сцена, на социјалните мрежи, мислам. Ако актерството ви е професија, живот, како ја опишувате политиката во вашиот живот? Како нужно зло или како хоби? Како обврска на секој граѓанин, посебно кај нас во Македонија, да биде буден на она што се случува во актуелниот општествен и политички момент. Она кога го рековте, кога го рече, нели, присутен на социјалните мрежи. Јас паметам едно време, кога бев и помлад и можеби имав повеќе што да кажам и кога не знае што со својата енергија да правам. Ги молев уредниците на тогашните весници, тоа беа почетоците на 90-тите години, да ми дозволат да се изразувам. Макар еднаш месечно, макар еднаш неделно, макар дневно по една реченица, сублимирана. Тоа беше невозможно затоа што, ете така ние, во маната тогаш се дружевме и во бифето на маната со сите новинари и обштествено-културни дејци. И веројатно, иако јас не бев многу експониран во јавноста, посебно не со политички ставови, но во приватноста јас не ги криев никогаш моите политички ставови и тогаш за тоа време, тоа беше неможно да му се даде простор на Владо Јовановски да ги кажува своите ставови. Сега откако дојде Facebook, работите стана од една страна полесни, но од друга страна секој може се да каже и за жал се измеша работите. Јас тоа некако го доживувам. Ако социјализмот, вака некако сликовито можам да го прикажам, ако социјализмот, например, го доживував како експрес лонец во кој се вареа луѓето, нели, со контролирани издувни гасови, ова сега демократијата во наводници е како едно тенџере со подотворен капак и постојано тоа излегува. И тоа може од повише аспекти да е интересно. Например, тоа време во последните години од пред распадот на социјализмот се роди една генерација на актери, сликари, писатели, која е неповторлива до ден денес. Големи имиња, големи уметници, што сега не е случај. Не дека нема, но не во таа мера како што беше тогаш. Тоа е веројатно затоа што само сцената беше можност каде што можеа да се кажат своите ставови. Сега има повеќе можности за изразување, така да секој си кажува што си мисли. Што беше проблем во тоа време? Ставовите или пак неможноста, недоволниот број на медиуми, немањето на непостоењето на Facebook? Ставовите. Пред се ставовите, затоа што ние сме мала средина, за секого се знае, посебно ако тогаш имаше два театри, две кафани, кај што доаѓаа сите, што нешто значи во културниот и во општествениот живот. А јас сум човек, така отворено го живеам животот, со полни гради, некојаш повеќе, некојаш помалку, зависи колку цигари имам испушено, но како став кон животот, како народната, што на ум, то на друм. И во експресниот лонец, и во денешка подотворено тенџере, исто е? Токму така, да. Токму така. И веројатно луѓето, моите ставови беа и премногу достапни за сите уредници на телевизиите, кои не дозволува различно мислење во тоа плурално општество со се сите елементи на едноумие, што беше времето на почетокот на 90-те години. Последниве недели беше преокупиран со последната одисеја. Направивте со екипата на Македонскиот Народен театар парче во Полска. Турнеа низ неколку градови. Урнебесен прием кај публиката. Но дојдоа изборите. Деновиве си актуелен со еден пост на социјалните мрежи во кој се осврна на коментарот на белгискиот дипломат поранешниот олеснувач Питер Ван Хауте, кој им порача на албанските политички партии да внимаваат со кого коалицираат. Што толку те испровоцира? Па потоа на твојот коментар се надоврзуваат коментари. И така Владо Јовановски од театарот, филмот и телевизијата се сели на социјалните мрежи. Таму е главен. Па она што го реков, спомнавте за прекината одисеја, тоа беше навистина. Се пресираме ли се? Не. Повели. Да, значи она што го рече за прекината одисеја во режија на Јаце Гломп и гостувањето на Македонскиот Народен театар во повеќе центри низ Европа, тоа е навистина една успешна одисеја. И ако представата се вика прекината одисеја, тоа е за мене и за сите што беа таму и што гледаа, тоа е една успешна приказна. Мисијата си ја изврши таа представа. Таа представа говори за македонците кои се прогонети од егејскиот дел на Македонија во граѓанската војна на Грција. И да, имам извадоци подоцна, сакав да зборуваме за. Добро. Многу е важно, многу е важно што приказната, нашата приказна ја раскажа полски режисер и полски писател. Значи, ја раскажа автори, уметници од земја членка на Европската унија, каде што се спомнуваат многу работи за многу непопуларни закони што се се уште на сила во Грција, како што е законот дека можат после граѓанската војна да се вратат само оние граѓани на Грција кои се грци по род. Што е нешто што ние така го ставаме под тепив уште од Титова Југославија, но јас не можам да поминам преку такви абсурди, затоа што ако се стремиме да сите псалаат како попови со две фрази Европска унија и НАТО интеграција, и дека друга алтернатива сме немале, што е многу суицидно како позиција, да немаш алтернатива како држава. Мислам дека ако се стремиме да влегуваме во некакви клубови, треба на луѓето јасно да им се каже во каков клуб сакаме да влеземе и дали тој клуб е навистина демократски и слободоумен, тој свет, или само за едни е, за други не е. Значи, мора точно да ја позиционираме. Прво, секој личната приказна, а потоа и колективната приказна. Може ли за клубот на привилегираните? Добро. За евроскептицизмот? Добро. За децата што се прогонети, а не се бегалци? За сите твои ставови околу ова прашање малку подоцна додиме со ред. Прашањето беше за коментарот на постот на белгискиот дипломат Ван Хауте. Да се сетам, тој, таа персона, беше минатата година тука присутна, ги наполни нашите социјални мрежи со секакви коментари, меѓу другото и со навредливи коментари. Се сеќавам не знам дали ти се сеќаш, некакви мачки постираше што го бара каде е музеот на македонската борба и музеот на ВМРО и така натаму. Да, имаше такви провокативни ставови со кои... Да, имаше и такако провокативни ставови, што ги вреѓат и моите лични чувства како македонец, а и нашите колективни чувства, затоа што тој музеј на борбата против сите поробувачи, да речеме, на Македонија, тој е дојден како резултат на многу востанија во минатото што ги водел овој народ македонски. Тоа е како резултат на многу реки, пролеа на крв на нашите предци и многу голготи што ги имат поминато нашите предци, па сме дошле сега во некоја позиција кога имаме се уште некаква сувереност, сме направиле музеј, не може некој од центарот на Европската унија, непристојно е да доаѓа и да прави да постира такви навредливи коментари. Значи, тоа е една од работите. Јас не навлегувам во тоа нит колку се платени тие олеснувачи, тие посредници. Не знам во која улога беше тој човек. Значи, некој посредник, олеснувач беше важно. Можам да предпоставам колку од ден е платен тој господин. Иако доаѓа од Белгија, од седиштето на Европската унија, а Белгија како држава многу добро знаеме што какви злосторства има направено во Африка. Се чини во Конго, дека беше тама, имаше некој екзодус и некои потоморени па убиени 10 милиона граѓани на некоја држава во Африка. Значи, не може секој да ни попува за демократија, прво што подразбира под демократија. Јас тврдам дека во Македонија има демократија. Но она што најмногу ме изиритира во неговиот пост е тоа што се меша во внатрешната политика на нашата земја. Он ги упатува албанските партии да не прават коалиција со, не знам, со ВМРО, па ги хушка дека во средините кај што живеат албанци немало инфраструктура, немало болници, немало градинки, немало сали, немало патишта, не знам. Значи, директно мешање и плюс извртување на фактите. Не е тоа така. Дали тој господин отишол во Маријово да види како живеат тие преостанати 400, ако се уште ги има, 400 жители, маријовци. Дали отишол во Горни Стубол, во Пробиштип, да види како е состојбата. Дали има градинки и така натаму. Такво меѓуетничко хушкање и поттикнување на меѓуетнички тензии, прво не треба официјалните, според мене, наши институции да му го допуштат. И затоа се случува кога јас може би од пркос, нели, сум напишал нешто. Кога би бил официјална институција, каква мерка би брзал? Прво јас не представувам никакви граѓани, ни политичка партија. Јас се представувам себе си, но знаете како? Пред неколку месеци соседна братска Бугарија направи споменик на паднатите бугарски војници на Кајмакчалан. Друго е прашањето во бугарската војска и во српската и во грчката, дека беа во првите редови македонци од сите страни и се тепаа меѓу себе брат со брат. Прашање тие жртви како етничка припадност какви беа. Но јас почитувам секој да си ги слави своите жртви, што се бореле за нивните идеали, но не може од наша страна ни една институција државна, па и од власта и од опозицијата, ни еден официјално не кажа никаков став, дали може секој што ќе му текне да прави споменици, кога сака и каде сака. Кога ние веќе дозволивме на сите што ја газеле и поробувале земјата да си слават, да си ги слават победите и успесите од Балканските војни, од Првата светска војна, од Турско и Каурско, од Втора светска војна и така натаму. И затоа дојдовме во ситуација еден граѓанин на Република Македонија отиде лично и скрши таа плоча. Што исто така е непријатно, ствара неубави работи. Ние со Бугарија не треба да имаме проблеми, како и со никого. Со ни еден сосед не треба, ние треба да живееме со позитивна енергија да живееме и да соработуваме со сите. Ама ако државата обезглавена, знаеме дека се бавиме 2,5 години уценети, се бавиме со туги агенди на странски центри. Ако државата обезглавена и раководството и позицијата и опозицијата ако се бават со други работи, тогаш останува граѓаните да земат правдата во своите раце. За сите работи, па и за мојот одговор, кој уште еднаш ќе речам, е од пркос кон господинот Ван Хауте. Нема право некој да ми поттикнува братоубиствена војна и меѓуетничка војна со моите драги сограѓани албанци. Нема такво право. Оти нема тој да гине, после ние ќе гинеме овде, комшиите. Ќе ве подсетам, нешто слично направи американската амбасада минатата година во Кумановските настани. Кога викам ќе ве подсетам, мислам на јавноста. Значи, тебе ќе те подсетам и ќе те прашам дали се сеќаваш. Дали се сеќаваш кога во текот на Кумановските настани во диво населје, дента, акцијата траеше, американската амбасада од Кале издаде соопштение дека има цивилни жртви. Што се разбира, после акцијата се виде дека тоа не е вистина. Но американската амбасада не најде за сходно да се извини затоа што директно поттикнуваше меѓуетнички судир. Кој им дал право? Не се сеќавам на такво сообщение од американската амбасада дека имало цивилни. Граѓаните се сеќаваат, но тоа не беше демантирано. Значи, ако такви институции кои не се представуваат за некои што се дојдени како наши стратешки пријатели да ни помогнат, што директно поттикнуваат нешто што сите ние се плашиме, но ако дојде, нема бегање. Зошто јас како граѓанин да не си го кажам своето мислење на некој белосветски тука бирократ што дошол и ми се меша во домашните работи? Владо, ваквите постови на социјалните мрежи, ваквите твои ставови, можеби јасно искажаната политичка опредалба во предизборието, привлекува и бројни критики на социјалните мрежи. Една од нив што јас ја регистрирав, вели вака: не можам да разберам како може еден уметник да си го валка угледот, да се меша во политика, да лобира за политичка партија и да ги става политичарите над него. Ако сте голем уметник, нема да се понижувате и да се трансформирате во маленкост. Сепак личниот интерес не треба да биде пред се. Да, ја знам. Ова стои во еден од коментарите на вашиот Facebook профил под видео спотот во кој вие јасно кажувате за кого ќе гласате. Велите, ќе гласам за број 1. Ја знам таа личност. Како ги доживуваш ваквите критики? Таа личност се од пробишти. Добро, ова е само еден од мноштвото критики, има вакви повеќе. Види, за секој искажен збор има и критики и пофалби. Значи, јас сум свесен кога јавно искажувам збор дека сум изложен на јавниот суд. Ама да ти кажам нешто, јас имам, ако сум жив и здрав, наскоро ќе наполнам 50 години. Јас, откако сум влезен во театар да работам, да речеме, или откако на некој начин сум присутен на јавната сцена, стално ми го мерат зборот на мене. Не на кантар. Зборот ми го мерат како, не знам, како во египетската митологија, што ги мерат душите со перце од не знам каква рајска птица. И ако е душата греовна и потешка од тоа перце од таа рајска птица, човекот не може да иде во рајот. Јас постојано сум на некаква црвена линија што мене некој ми ги мери зборовите. Веројатно затоа што зборот е многу силно оружје денес. Од секогаш зборот е силно оружје. Зборот е и илјач и меч. Но зошто те прашувам на некои свети крави, не е важно кои се и од каде доаѓаат, што и да кажат. Може солна киселина да изблујат и во емисија, и во, како се вика, на социјални мрежи. Повторно им се простено, тоа е, па тоа они се, знаеш те како, они се такви. Значи, зборот тежи ако држиш до зборот. Зборот има суштина, ако не си го обесуштинил, Ме разбирате? Ме разбираш на која камера? Оти ако суштината се обесуштини, кажено е во Библијата, ако солта се отсоли, со што ќе ја засолиме солта? Значи, нас уште зборот не остана, и ставот, и мислата. Ние сме ставени само последните 25 години, за кои јас интензивно се сеќавам и ги живеам, под еден висок притисок. Ова е чудо што се уште сме живи во под ваков силен притисок. Се сеќаваш после 2001 кога дојдоа некаква мисија, не сеќавам каква беше. Името на таа мисија каква беше, килибарна лисица. Така случајно ставија килибарна лисица. Килибарот се ствара под висок притисок. Или оружјето кога го собира суштинска жетва. Што жнеете ве? Пшеница ли посејавте па да уживаме во плодовите, во зрната на кластот? Посејавте војна, омраза, посејавте страдање на луѓето и после суштински, па бари суштински да жнеевте. 2-3 илјади калашникови се собра, пуна е Македонија, ќе потоне со оружје. Какво лицемерие е тоа? Еден од тие неќум да му памтам име, викаше, ова е фер. Фер било што УЧК дала 2.500 калашникови. За каква фер ми збориш? Целиот Балкан е полн со оружје. Вие за зборот, немој да кажеш дека јас не сум свесен за зборот. И те како сум свесен и стојам за секој мој изговорен збор, и јавно и приватно. Не значи дека не правам грешки. Јас затоа знам и верувам и од лично искуство и библиски, ако сакаш, дека безгрешен човек нема. Најмалку па јас се представувам за безгрешен. Безгрешни не постојат. Еден е безгрешен. Знаеме кој е. Така? Но, кога сме нападнати од сите страни под тој висок притисок, за кој е чудо што се уште сме живи, значи, како да се самоукинам, да се самоугушам, ти си ми го сопрел воздухот, и ја па да не кажам дека сум жив и што мислам, па бар ке ти кажам, бе, па ти ако си решил, гази ме. Во оној спот, веројатно снимен на Кале, велиш Македонија е број 1. Ке гласам за број 1, затоа што таа опција нема да ги загрози националните интереси. Сега спојам неколку прашања во едно. Да. Кој ги загрозува националните интереси денес? И дали си оптимист по прашањето на иднината на државата? Значи, види, број 1 е на секој човек, според мене, да ја сочува душата да биде Божја. Целата битка меѓу светлината и темнината е за човечките души. Тоа е број 1. Но во политичка кампања, нормално дека не се кажуваат такви работи, точно е, Македонија е број 1 и не сакам да биде, пошто Македонија... Што имаме ние друго освен Македонија? Па еве и другарот Киро Глигоров, Бог да го прости, рече Македонија е се што имаме. Така? Што имаме друго ние освен Македонија? Кога ќе отидеме во странство, освен според лични заслуги, како индивидуи која се представуваме, која е нашата одредница, од каде сме? Од некакви си поранешна, нешто што не може да се изговори. Македонија е нашата припадност. Значи, и Блаже Коневски рекол, значи јазикот е нашата татковина, така? Значи Македонија, во името Македонија се сублимирани повеќе работи. Значи и јазик, и идентитет, и традиција, и култура, и историја, и преданија. Ајде за патриотизмот да зборуваме малку подоцна. Имам и такво прашање. Сега прашав кој ги загрозува националните интереси и дали по оној осврт на блиската историја и подалечната историја може да се биде оптимист по прашањето за иднината на Македонија? Значи, не знам дали ме прашуваш кој лично како поединец, група или центар не, велиш ги загрозува. Не, велиш во видеоспотот таа опција нема да ги загрози националните интереси. Не, никогаш нема да ги продаде, реков. Никогаш нема да ги продаде. Да. Веројатно чувствувам дека на другата страна се продаваат националните интереси. Зари тоа треба да се објаснува. Зошто? Како тоа би го објаснил? Како би го објаснил? Значи, по се што гледам, слушам и чувствувам. Како интуитивно битие, како се надевам интелигентно битие, по све што гледам и чувствуваме. По прашањето за двојазичност? Не само по прашањето за двојазичност. Нема од македонскиот народ да правите шовинисти. Значи, ние сме последните, значи, ние сме најтолерантниот народ на Балканот. Ова не е никаков патриотизам. Апсолутно никаков. Сите други имале освојувачки битки. И не газеле, и не асимилирале, и во црковна смисла, и во историска, и во јазична, и во културна, и во идентитетска. И тоа ли треба да го повторуваме, и од кај сум го чул, дека нашите дедовци беа и ов, и ич, и грчки, и албански, зависи која администрација беше. Значи, треба, тајна е дека 19-то вековните аспирации се живи. Па ако не беше така, зошто колективниот идентитет не ни е признаен? Така? Зошто ние се уште имаме проблем, јас имам проблем да се наречам дека сум македонец, слободно и без стравови комплекси да кажам дека зборувам македонски јазик, а да не ме нападнат одредени портали, дека сум националист. И те молам, значи, почетокот на 90-те години, многу се злоупотребуваше зборот патриотизам со национализам. Значи, да не ги... Па дури и национализам не е страшна работа, тоа значи да си ја сакам својата нација, својата култура и патриотизам, да си ја сакам својата земја. На кого му пречи тоа? Немојот најтолерантниот народ некој да се обидува да прави шовинист. Ние сме против двојазичност. Полека, бе. Не е така. Значи, прво не сме по менталитет такви, а второ, на терен не е така. Најмногу на, како да кажам, заедниците на народите што се во устав, сите ги има, не знам уште кој, може да треба и, како се вика, египјаните или не знам, бугарите. Не е проблем, бе, сите ќе ги ставиме, не е проблем. Признајте го македонскиот јазик, македонската нација, македонската држава, македонското име. Признајте ја. Ја знаеш каков проект имав пред 20 години? Еве, ние сме колку? 2 милиона. Така? 2 милиона, тоа од светската популација од 6 милиарди. Сега веќе 7. Добро, тогаш беше 6. Ја одев, анимирав луѓе околу ова. Сакав да ги иницирам. Немаше уво за тоа. Ние сме во процент или во промили 0,3, па 3 нули, па тројка во однос на светската популација. Еве, признаете не, како култура, како нација, како јазик, како идентитет, како све, а ние ќе ги врезаеме како втор, трет, пет и не знам кој јазик, сите јазици на од Обединетите нации признаени во Светската организација на Обединетите нации. Па ќе оставиме 3 точки за оние што доправа ќе се кодираат. И на крај Македонија во устав ќе оставиме и на македонците. Еве, не мора прави да бидеме. Ама признајте не, бе. Зошто нашите сограѓани албанци со прст не мрдна да ги подобрат положбата на македонците во Албанија. Уште едно село таму остана пустец и си го зажал греота и името што е многу близко и соодветствува со на терен како стојат состојбите. Во каква сиромаштија, беда, необразование, неможност. Па до лани таму имиња и става, кога македонец имал Едмонд име. Мора имиња им даваа какви да става. Кога сакаш да гледаш телевизија, да откриеш нешто ново на YouTube. Кога сакаш да објавиш нешто навистина важно. или да ги потврдиш плановите за излегување. Се од едно место. Со Нео ТВ, твојот телевизор станува центар на забавата. Доби Нео ТВ бесплатно во првите 3 месеци со вклучен Filmbox пакет, неограничен интернет и новогодишен подарок, бежична тастатура и глувче за целосно доживување. Дозволи ми да те подсетам на една твоја изјава. Безмилосна е борбата и волчка, а велат криела епичности. Го цитирате Никола Јонков Вапцаров неколку мига пред да видат стрелан од фашистите и тоа го споредувате со денешната борба за власт. Така е. Велите само временскиот контекст е различен, а методите се исти. Така е. Стојам за тоа. Па дури нема да се изненадаме ако и методите се исти. Или ако, за жал, не почнат да стануваат такви. Значи, ние не го донесува по непризнавањето на колективните права на македонците, ни го враќаат 19 век во 21 век. А нас не терат да се расчлениме по сите основи и на сите начини. И тоа видовме до што доведе, брат против брат. Значи, македонското тиво се подели, но има агенда некои луѓе од сегашната опозиција, дека треба да има две Македонии, наша и нивна, дека треба да има два театри, два типа на театри, наши и нивни, дека треба да има два типа на кафани, две музики и така натаму. И плодовите од таа, па не беше ни петолетка, многу брзо дојдовме до плодовите од таа агенда, сега сме поделени по сите основи. А моето чувство, познавајќи ги луѓето околу мене, дека ние како македонци немаме човечки ресурси за ниту една елита, а не пак за две елити. Тоа е најстрашната работа. Ние немаме луѓе во глумачката професија. Нема потенцијал филм сериозен да правиш, за еден кастинг да направиш. А не па за два кастинга у исто време да се снимат два филмови. До што доведоа таквите ингениозни предлози како да кажам, тој што го кажа тоа е, два пати беше министер во владата на Црвенковски. Така, беше и за надворешни работи, и за полиција. Во периодите кога не е министер, е професор на академија. Цело време истите луѓе не се представуваат за ослободители. Па ја многу добро се сеќавам и сведочам за времето како владеа истите тие луѓе. Но нивната теза е дека поделбата на наши и нивни патриоти и предавници почна во времето на ВМРО ДПМН. Ебе види секој. Кој прв почна е прашањето? Ебе види. Се е како представата, кој прв почна. Да. Ако сакаш и за тоа, кој прв почна, тоа... Кој го дели народот? И тоа кој го дели? Тие што имаат интерес од поделен народ. Раздели па владај. Ти ме прашуваш од кај доаѓа загрозеноста? Од тие што имаат интерес да направат, да ја редефинира државата според нивни терк. Не е само двојазичноста во прашање, бе, Горан. Се зборува за кантонизација. Пази, тут ја го подразбирам како боснизација. Како една нефункционална држава. Да, јасно се зборува за отворање на рамковниот договор. Ама види сега, на што личи тоа? Овде е писменоста родена. Според карпестата уметност, која светскиот македонски конгрес 2002 година се одржа во Македонија и не призна под Република Македонија. Најстари записи на камен во уметничка форма и во писмена форма има во Македонија. Потврдено е. Да не зборувам за Свети Кирил и Свети Методи, за Свети Климент и Наум и така натаму. Значи, од тука се ширила писменоста. И сега ти од нас некој сака да направи шовинисти. Што значи кантонизација? Ќе дадам еден пример. Пошто јас како вечити кираџија на 101 место имам живејано по Скопје. Ми овозможија демократите нормално да живеам, кога земав 100 евра плата, 150 кирија. Затоа сакам малку од историјата да се вратиме у сегашноста и да зборуваме за тоа. Само за кантоните, ова за да ставам точка на тоа. Значи, ако живееш во Ѓорче, утре ќе имаш, кантонизирана Македонија, за која се залага Заев, па после 2 секунди во друг спот вика, вика, не се залагам ја за тоа. Или за двојазичност, па вика, не се залагам. Зошто народот го бутат во шизофренија? Те слушам како викаш за двојазичност, те слушам како викаш за кантонизација, те слушам одма утрето кога ќе се свртиш, не утрето, збориш друго. Ако ти си поделен внатре, немој да ги делиш, да ја цепаш душата на граѓаните и да ги збунуваш. Од избунети уплашени луѓе се опасни. Не се заканувам никому. Прво се автодеструктивни. Значи, ние може да угинеме да, значи, од ситуацијата која ни е сервираа. Живееш во Ѓорче, утре ќе се подели кантон македонски, албански, утре ќе се јават бугарски кантон во некои делови, луѓе си земаа пасоши више преку глава им на многу луѓе по разни основи. Се исподелиме по сите основи репрезентација македонска, албанска, турска, ваква, онаква. Ние немаме за една репрезентација во фудбал кадри. И од Рашче водата што ќе ја пиеме, а живееш во Ѓорче, така? Ќе уплакеш во македонскиот кантон пари, па во федерацијата ќе ги праќат, па од федерацијата на албанскиот кантон, па овие таму во Сарајево, Рашче со разни седишта. Значи, тоа е обид да се закочи да стане скапа државата, да почнеме да не се разбираме, сите со слушалки да збориме и на пазар со симултан превод да зборуваме. Да се роботизираме. Да, да не чипираат. Извини, ако Клинтоновата администрација, може би и тоа треба се каже, Обама се залагаше за чипирање на човештвото. Неговиот закон, Обама Кер, кој сега Трамп, ако му дозволат да седне на председателската фотелја, ако не дај Боже не му се случи како на Кенеди што му се случи, или по било кој основ политички и законски го елиминираат огромните корпорации. Ја не знам каква агенда има тие. Ама како традиционален православен верник се бунтувам на жигосување на човештвото. Трамп рече дека ќе го укине законот на Обама Кер, на демократите, за чипирање на човештвото. Веќе има цртани филмови во Америка, каде што за да не се ствара отпор кај децата во градинки, ликот во цртаниот филм се вика Чипи. Па пошто некаде има и наидува на страови, Чипи е гушнат со Исус Христос. Демек не е тоа против христијанството. На кого ќе кажат, ние не знаеме да читаме Библија, не знаеме да читаме Јованово откровение. Ние не читавме што нудеше Света Гора пред 20 години преку сите манастири светски. Може не си прочитал. Света Гора пред 20 години велеше, обраќајќи му се на новиот светски поредок, вели, ако новиот светски поредок е демократски за каков што се представува, зошто не ни дозволат нам, кои не сакаме да имаме електронски лични карти, да не имаме електронски лични карти? Зошто на еден компјутер во Брисел да му се даде толкава моќ врз човештвото? Ама нели тоа ги заменува картиците и така натаму, па полесно е за купување. Лесно може да создадат хаос со тероризам. Тоа и го кажа еден од тие Рокфелери. Не бе, луѓе, тоа вика, сами ќе побараат да бидат жигосени. И па ти создаде им услови каде што со библиски погроми 10 милиона ќе кренат од Африка, од Азија, каде што луѓе бедни, без храна, вода и медицинска помош и без лични документи, нормално ќе мора некој да ги чипира. Владо, доволен е твојот пркос и пркосот на луѓето како тебе да се спротивставаат на таквата глобализација? Не ми одговори на прашањето. Значи, дали си оптимист по прашањето за државата, а има многу прашања. Да, јас не мислам дека ќе го променам светот со тоа што ќе си го кажам мојот став. Ама сакам да бидам на вистинската страна. Кажано е, значи во овие времења во кои ги живееме, можеби нема да има толку многу луѓе кои ќе се, во смисла, ќе постат, ќе се молат, ќе идат во црква или во џамија и така натаму. Но ќе биде многу значено, велат, да се житија библиски, светогорски. Многу ќе биде значено човек да го сочува здравиот разум. И тоа ќе биде најдрагоценно. Јас сум по природа оптимист. Значи, јас така сум роден, така сум воспитуван, таков е мојот светоглед. Ја не сум самоубиец, како овие што викат, ние немаме друга опција освен НАТО и Европа. Не бе, имаме милиарда и една опција. Само избришете го тој чип од главата дека немаме опција. А дали сум оптимист? Се како што е доведена ситуацијата, стравувам за состојбите. Затоа што јас не направив купишта пари, не можам крај со крај да врзам, како некои лажни ослободители. Не направив, а ги има од двете страни, да се разбереме. Не сум член на партија ниједна. Ги има од сите страни секакви и профитери и вистина луѓе што држат, што им е стало до лични ставови, што настапуваат со личните ставови, зашто не можат повеќе да издржат. Не се додржува, да не ти го кажам. Или од конформизам, од кариеризам и така натаму, или платени преку разни невладени или владени организации. Што значи тоа бе невладени организации, да те прашам? Која Америка ги плаќа преку таму USAID и разни берзански шпекуланти што се директно со ција поврзани. Како они се невладени? А ја ако го кажам своето мислење, јас сум режимски актер. Да е малку доста со тоа лудило. Да се погледнеме у очи и да со се целата одговорност за иднината. Ти можеш да имаш 101 прашање, јас не бегам, може да утре да збориме. Ама јас кога зборувам, јас имам, како човек, имам одговорност према предците, према минатото, према моите починати предци, знајни и незнајни. Секојаш кога зборам, јас имам чувство дека ме гледа мајка ми покојната, Бог да ја прости, дедо ми, прадедо ми, комитата, дедо ми партизанот, значи јас сега ќе ми најде моето стебло семено е секогаш на правата страна. Не можам јас сега да се ставам на страната на оние што сакаат да ја разградат мојата држава. Ама не сум бил војник за пушка. Па добро бе, не сум војник, ама ќе ти кажам бе. Па однеси си го со себе тоа што ќе ти го кажам, па размисли. Ако имаш совест, помисли. Не ти лично, тие што напаѓаат. Ја не сум безгрешен. Ама не се кријам под кошула. Што друго, освен националните прашања, кој дел од твоите вредностни судови за животот како човек, како граѓанин, како интелектуалец ги афирмира партијата на која не си член, за која најавиваш? Како зоон политикон. Дали може би се тоа она што го допре платите во културата? Третманот кон културата? Не бе, ајрот уште не може да го видиме од платите, затоа што толку сме у минус годините пред тоа што ни влагата не може да ни дојде. Осувени сме без не држеја на просечки стап 15-20 години. Какви плати, какви бакарчи. Значи, ја бев еден од најголемите критичери на ВМРО. Ја не сум член, ја која почнав да го критикувам ВМРО и погрешните чекори на ВМРО, уште која дојдоа на власт. Многу мина молча и од денешните ослободители и демократи. Си ги штитеа позициите не еднаш и пишува во вестници и така натаму и такво. Значи, не станува збор, не е идеална ВМРО. Него е, во ваква ситуација, јас го бирам помалото зло. Меѓу ВМРО и СДС, ВМРО е неспоредливо помало зло од СДС. А ти може да ме прашаш што сакаш, ќе се обидам да ти кажем од личен пример, не од прочитани книги, од напумпана глава и од брифираност некаква. Нито одам по штабови, нит некогаш сум конкурирал за некаква функција, нит представувам луѓе зад себе. И кажувам само моите ставови, што во момент... Знаеш, пред некое време, која почна преку некои невладени там, они се знаат кои ги плаќа, мора неопределените да се определат, неопределените, и тоа трубе они. Пари трошеа за кампањи, неопределените да се определат. Ја ви се определивме. И сега ви смета што не се определив за вас. Што е проблемот? Па какви сте вие демократија, ако тоа што јас сум се определил за другата опција, не за вашата, вие ме ставате на клада? Кај ви вашиот демократски капацитет и потенцијал? Јас сум природно демократ, а вие сте лажни демократи. А што е тоа кај ВМРО? Па не знам што е кај ВМРО, ама знам што е кај СДС. А има работи што ми сметат и кај едните, и кај другите. Не е само чипирањето. Зошто кај нас не се прозвори дали нашите државни институции доволно не штитат да не увезуваме ГМО храна. Па не е многу добро, јас знам да калемам дрвца. Јас знам дека и од детето сум го научил. Ја знам дека врба и грозе не се калеми. Не мора да сум генетски инженер за да знам дека ако споиш гени на мува и на патлиџан, дека тоа не е здраво, дека е противприродно, дека тоа на монструми ствара, дека тоа ќе ни се врати, дека ја преминуваме етичката црвена линија до каде е човечко, до каде е Божјо. Што треба некој да ми каже што е нормално? Ќе ми кажат од Европа дека морах прави краставици да произведам, само такви увезувале. Па не сакам во тој клуб што ми уништува убавината на природата. Ја сакам природата затоа што има криви краставици, а не затоа што некој мисар ќе ги исправи краставиците. А утре па бананите ќе ги исправаме. И еден куп такви работи има, и страови. На луѓето треба да се објасни, а не дека немаме опција. И да видиме кој повеќе држи. Ако ВМРО не застапува она за која што се залага, значи прв ќе се свртам против него. Пред да позборуваме за представите на МНТ во Полска, уште едно прашање. Да си лекар, каква дијагноза би дал на она што деновиве се случуваше во и пред Државната изборна комисија? Па ја не сум лекар, ама сум средно-медицински техничар. И знам дека ова не е болеста што се случува. Ова е последица или симптом. Еве сега кога ме прашуваш со медицински термини. Ако човек го боли глава, не треба одма кафетин да пие или аналгин. Че главата, едно ако го боли од ангина, треба антибиотик да пие. Ако го боли од што спиел лошо, треба перенцата да смене. Значи ова е само последица од многу неправди од сите страни, огромно незадоволство, изманипулирани луѓе, но пред се Македонија нападната од опасен и богат противник што има своји интереси кои не се совпаѓаат со интересите мој и на Република Македонија. А тоа значи прекројување на Македонија по нивни терк, обликување на нашето општество по нивни терк. Тоа значи зомбирање на македонците пред да успеат да се исправат и да кажат што имат да кажат. Пази, Горан, ние сме сублимиран народ, сме останати кој знае уште колку. Ако сме 2 милиона, ако зборуваме сега за ген, за нација, или секоја нација си има своји специфики. Некој ги бива за оро, некој ги бива за да измислуваат Мерцедес, така? Сасите, моите, да речеме, едни од моите предци. Рударите. Први направија Мерцедесот и први беа рудари. Некој ги бива за писменост. Значи, ние имаме некои специфики. Моето мислење е што повеќе е народот делен и колем и намалуван, ништен, во таа мера има поголем сублимиран талент. И тој талент треба се каже. Затоа го имаме и Милчо Манчевски, затоа го имаме и Симон Трпчевски, затоа тука се раѓаат магови што описмениле преку глаголицата и кирилицата 300 милиони луѓе. Затоа неслучајно е тука и Алшарот, неслучајно е како се вика и Охрид, како православен Ерусалим. Велјуса, Зрзе, Исабегова џамија, Кокино, Берово, Брајчино, Скребатно, Цер. Мојата чудесна земја. Дали откако ја истражи, ја засака повеќе? Не, јас само го правев тоа што го правев и пред да го снимам тој серијал. Јас цело време го правам тоа, одев по селата, по манастирите, по чешмите, по карпите, слушав, разговарав со мудри луѓе, со стари луѓе, слушав приказни и од дедо ми и од други граѓани со граѓани. Само тогаш со камера почнав да го правам тоа, за која ме обвинуваа дека сум режимски глумец патем. Значи, милиарда и една реклами се снима од 90-та, а јас ке фатам нешто да работам, тогаш е проблемот кај некои и колеги, и обществени дејци. Таму отидов на препорака на мојот драг пријател Златко Самуиловски, најголемиот, најдобриот балкански директор на фотографија. Милиарда и една спотови се снимаа во Македонија од 90-та до сега. И кога првите 10 епизоди, кога доби агенцијата што го работи тоа да го работи, Владко му рекол на продуцентот, кој после стана и продуцент и режисер, дека ако сакаш ова да има некоја значај и тежина, имале намера некој друг човек што не е глумец да земат. Дека треба да земеш глумец да има тежина. Е па кој? Па му рекол, мислам дека Владо тоа треба, затоа што он е тоа. Така да ја таму малку помогнав да имам можеби поголемо влијание и повеќе ќе направев, но таму се само три мои сценарија како автор. Во сите имам помогнато, но толку беше мојата моќ во тој серијал. Но тоа е најмалку важно. Оно што е поважно, што ми е криво, а... Прашањето беше за патриотизм. За патриотизм, значи има милион и една. Причина. Не причина. Место. Локации, легенди, што се многу значајни. Се, да сме некоја, знаеш, да можам сега да отворам на јавност една работа. Повели? Еве, оние што не гледаат, нека стават Селешка планина, мома. На YouTube. Селешка планина, мома. Селешка планина, мома. Нека видат од најтврдата карпа, од гранит. Нека видат огромна, не знам што е тоа, огромна статуа на жена. Ама како свинга, огромно е тоа. Од природата создадена. Тука е прашањето. Легендата локална е дека ја правеле војниците на Александар Македонски кога се враќале од Индија. Значи, кога ќе види човек, тоа е неможно природата да го направи. Тоа човечка рака правено. Но моето прашање е, ја го открив пред 2-3 години, во меѓувреме згасна тој проект, затоа што упражено изгори тој проект Истражија Македонија. Тоа можеби јавноста не знае, ама тоа е факт. Мислиш на Пржинскиот договор? Во Пржинскиот договор, да. Со се сувото и сировото изгоре. И не успеав да го снимам, но значи такви работи знаеш колку има, само во Прилеп, а па во Куманово, а во Кратово. Само Цотсов камен знаат и не знаат, и какви пророштва има за Цотсов камен. И какви легенди има. Значи народ кој немал држава, мудростите, знаењата ги пакувал во легенди и митови. Знаеш колку митови има Македонија. Сите митови се платени со крв. Знаеш колку народот е убаво да ги знае, за да не ги повторува грешките од минатото. Имаме повеќе приказни од колку можности да ги раскажеме. Рече во една пригода, и на вистина е така, имаме уште малку време, а многу работи да прашаме. За македонците од Егејска Македонија, кои беа насилно откорнати од своите родни огништа, се употребува една несрекна формулација деца бегалци. Апелираш до македонската јавност да не се користи оваа цинична, ја нарекуваш, формулација. И во Полска, пред тамошната публика, пред премиерата на представата, рековте дека тоа се прогонети деца, а не деца бегалци. Така. Па не знам дали е... И уште, да дополнам, заклучи дека и некој друг е свесен дека станува збор за подметната кованица. Да. Кој е тој друг? Па најдов напис од Полска, некој на македонски го објави. Се уште не потпишен и јас трагам да видам кој е. Некој лингвист, жена, мисли чини. Па и тука со мои пријатели го зборувам полго време, ама се пошто работав представа на таа тема, не можам да се согласам како папагал да повторувам некој што го договорил тоа 90-тите години на онаа средба 88 година, ја бе втора година академија, која се собра сите македонци. Па едва им дадоа тука нашите републички власти. Па овие се заканија дека во Австралија, во Канада ќе го направат, па ќе кажат дека Македонија не и дала. Па едва е тоа. Не. Ама тоа, не знам дали од страв или како е, ама тоа е несрекна формулација деца бегалци, како бегалци. Со плани програм спакувани од таму, раселени секаде по светот. Па имат мајки кои ги воделе, така натаму, да не зборуваме за сите напал бомби употребени од денешните наши стратешки пријатели. Значи, тоа е едно етничко чистење на таа територија. Под велот дека ете со идеолошки со комунизмот се расчистува. Македонците не беа во комунистичката партија на Грција, затоа што беа фанатични комунисти, се бореа за националните права, за јазик и за култура се бореа. После ги раселија. Како предходно, 24-та што ги раселија и така натаму. Значи, ние зборуваме за многу народи што имат геноцид и така натаму, и за евреите што страдале, и за арменците, но никој не сака да спомне дека и врз македонците во повеќе наврати им се прави етничко чистење, геноцид, како сакате наречете го тоа. Чистење на територијата, донасање на други луѓе од Мала Азија, нова ситуација. Значи, тоа што било крива круша, сега се вика другачија. Тоа што било воден е Едеса. Освен драма не го сменија грците. За драма ќе се тепаме чиј збори. Драма е на тие што им се случува. Но ова кај нас прераснува во фарса. Значи, не... Да. Зашто имаме многу глумци во политиката или многу политичари во... Обратно, како е? Значи, јас не се... Драма, фарса, комедија. Јас не се третирам за политичар. Јас сите овие години имав и понуди да станам и пратеник и така натаму. И многу понуди имав, навистина. Не прифаќав. Мислев на политичарите кои глумат. А, да. Тоа веројатно од секогаш биле, но тук там ќе има... Види, Гоце Делчев се раѓа еднаш на 100 години. Но добро е некој оганот да го држи. Значи, нема... Еднаш се раѓа Гоце Делчев, еднаш се раѓа Панко Бршнаров, па после видовме како заврши од домашните пријатели. Еднаш на 10 века може да се раѓа Свети Климент. Е, оваа година напомош да е, почетокот на идната треба да се канонизира епископот Велички Гаврил во Светец. Светогорецот, епископот Велички Гаврил, мијалче од Штип, чистата душа, честна, најчистиот човек што во животот сум го сретнал. Значи, светци се раѓаат исто во еден колектив, можда еднаш на еден век. Ние не може да очекуваме од сите наши политичари дека ќе се, не знам кој, Гоце или Александар или не знам кој. Но оганот треба да го држат и да не отстапуваат од она што е суштинско, од она што едноставно противприродно е да отстапуваш. Или што политички се нарекува црвената линија. Црвената линија. Почеток на крајот на Европската унија, ваква каква што е колонизаторска, империалистичка, непринципијална, со двојно тројни стандарди. Ова го напиша Владо Јовановски на неговиот Facebook профил по резултатот од референдумот во Велика Британија. Во јуни годинава. Така. Дали и за вака прилично остар евроскептик не станува збор за прилично остра рецензија? Види, значи, јас сум за Европска унија, да, како клуб на рамноправни граѓани. Ама ако 25 години ти тамо си донел закони со консензус да носиш одлуки. И сега, во нашиот случај, нашиот јужен сосед, нели, Грција, вика не може да влезе Македонија под уставно име и ние сме надвор. И се ова што ни се случува, меѓу другото, последици од тоа што сме надвор. Така, да сега ќе бевме интегрирани. Значи, на што те подсетува тебе тој закон со консензус? Не е тоа нешто исто како во социјализмот, кај што не се трпеше различно мислење. Они не дозволат ни еден да е против. Значи, со консензус носење клубски одлуки. А демократија? А демократија. Па исто како и кај нас. Значи, ние имавме демократија, па со увезената револуција 2001 и со оној договор Охридски, како да го наречам. Ај. Па да добро, имаме по-блиска историја. Имаме шарена револуција, имаме пржински договор. Па тоа е продолжеток. Значи, тогаш беше вграден дефект во уставот 2001. Беше вграден дефект. Од реална демократија ние станавме племенско уредување. Сега многу ми е мака, нели, јас се чувствувам за индијанец. Ја не сакам никој да биде навреден, нит некого сум рекол дека индијанец од друга. Значи, јас јас имам чувство дека ние македонците сме индијанци. Ама кога велам индијанци, а не мислам нешто поградно. Така да јако е нешто кажано, сум сигурен дека во таа смисла. Тоа е за мене најголем комплимент. Јас сум индијанец во однос на новиот светски поредок. Ние сме последните индијанци овде што даваме отпор на лошото од глобализацијата, не на доброто. Фала Богу, има и добри работи од глобализацијата. Како Џон Вејн, например. Не, се шалам. Не. Како Сиетел, како поглавицата на племето Сиетел, што му пишува писмо на американскиот председател. Тоа е најголемата еколошка порака, им го препорачувам на гледачите на ТВ Нова да го најдат. На поглавицата на племето Сиетел. Градот Сиетел е по него именуван. Се најпотресното нешто што го имам прочитано. Како барате да ви ја продадеме земјата, како да ви продадеме нешто што не е наше. И на сите уцени што американската тогашна администрација му ги нуди, овој одговара исконски со една длабока, човечка, морална вертикала. Тоа треба да им зуи во ушите на секоја администрација американска. Значи, ако нешто да го одиграм, и ако е од светлината, не може да го спречат и да се обидуваат. Кога ми праве обструкции, ме брка од институции, од работа, значи ми пишуваа улоги и ги играв тие улоги после. Слава му на Господа. Владо, ти благодарам многу за овој убав неделен разговор. Се надевам дека гледачите многу слушнаа, многу разбраа и уживаа во овој еден час. Да си жив и здрав. Ти посакувам добро здравје, многу улоги, уште значајни и долг живот. Фала ти, Горан. Се најдобро. Се најдобро. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. Дојдување идната недела во истото време.